Жетвата на оризот започна на оделни површини јатари, главно во Чифличко и Кочанско. Меѓутоа, земјоделците велат дека жетвената кампања се уште не тргнала со посакуваната динамика. Се жнее на површини познати како солена земја, каде културата побрзо вегетира и зрее и со тоа стасува за жетва, или на тие што први добиле вода од реките и најрано го засеале оризовото семе. Тоа што ги загрижува земјоделците секако е фактот дека поради врнежливиот септември зрењето се одвиваше забавено, па цели полиња и сега се без препознатливата златно-жолта боја. Токму сите погледи се вперени кон небото, од кое се очекуваат многу сончеви часови и денови за да финишира последната фаза кај белото злато. Земјоделците обвинуваат и за задоцнато пуштање на водата за наводнување, што значи и за доцната сеидба и на крај за доцната жетва. Деценијски проблем представува и површинското наводнување во водата од каналската мрежа, која доаѓа со ниска температура од дното на акумулацијата калиманци, што им прави сериозни проблеми на првите ниви по каналетките. На некој од нив воопшто и не се жнее. Инаку жетвата со комбајн на стартот изнесува 1500 денари, односно 15.000 денари за хектар, што е значително зголемување во однос на ланската. Сигурно уште повисоки цени на жнењето ќе се применуваат за површини на кои културата е полегната или пак се длабоки и калливи, што изискува побавно жнење и поголеми трошоци за нафта и слично. Капак на сите овие проблеми се откупните цени, околу кои деновиве се правеа напори за зголемување и приближување до реалните. Меѓутоа, засега не е постигнат договор меѓу производителите, откупувачите и преработувачите.